Македонските компании кои извезуваат во Германија, но се и нивни добавувачи овде, да се подготват кон новиот закон за синџирот на добавувачи, за да не останат без работа. Од 1 јануари во Германија стапува на сила законот, кој предвидува исполнување на строги правила и стандарди, пред се за заштита на животната средина и целосно почитување на работничките и човекови права. Фирмите кои нема да ги следат правилата, ќе ги изгубат нарачките. Ausland hat die Германската компанија која што е крајниот купувач, едноставно ја носи одговорноста пред судот и пред законот во однос на исполнувањето на стандардите од сите компании кои што биле нејзини добавувачи, дека секој еден добавувач се придржува до новиот закон за синџир на добавувачи. И секогаш ќе гледаат да работат со компании кои што ги исполнуваат тие закони и им даваат таква сигурност. Инаку германските компании кои работат во земјава генерално се задоволни од условите за водење бизнис. Не размислуваат за селење на капиталот, туку напротив, за проширување на инвестициите овде. Единствено што недостасува е квалификуваната работна сила, која е и пречка за поголеми вложувања. Решение гледаат во дуалното образование, каде младите уште во средно училиште се обучуваат за работа во некоја странска компанија. Наташа Мерсовска, Сител телевизија.